Денеска Универзитетот Гоце Делчев во Штип беше домаќин на петата активност во рамките на проектот насловен како Дигитални наставници, училници без граници. На состанокот главната цел беше да се прикаже вештачката интелигенција во функција на интеграција на образовниот процес, како и нејзините предности и недостатоци. Денешниот проект е составен од неколку европски институции од Естонија, Турција, Португалија и Грција. Зошто преку проектот и работата на нашите европски партнери веќе гледаме дека успехот зависи пред се од неговото височество наставникот. Нашите наставници мораме да ги оспособиме да бидат наставници на 21-виот век. Универзитетските наставници треба почесто да го бараме своето место во соработката директно со наставниците. Тајната на успехот докажува дека Естонија како држава е најдобрата европска земја на ПИСА тестирањата по математика и природни науки. Исто така, битно е да се забележи дека естонските ученици се чувствуваат безбедно во нивните училишта, им веруваат на нивните наставници и работат заедно во безбедна и здрава училишна средина, што исто така се одразува на добрите резултати. Get better. И Португалија се издвојува како држава која има формиран успешен образовен систем. Кај нив задолжителното образование во времетраење од 12 години. We have special Задолжителното образование им е 12 години, а осум од нивните училишта реализираат образование до 9 години, значи тоа е основното и оној премин, предмет на настава кон средното образование. In our, we are Грчката директорка на истражувачката организација Парагон Теч, Ненси Пирини, има изработено мобилна апликација, се со цел да го поедностави процесот на користењето на дигиталните алатки помеѓу учениците и наставниците. In the Digital Teachers Госпоѓа Пирини беше задолжена за изработка на една мобилна апликација која што во рамките на името дигитални наставници ќе ги направи и наставниците и учениците повешти во користењето на дигиталните алатки. Is available both in Google. Потребата на наставниците и употребата од дигиталните вештини се всушност главната причина зошто тие се дел од овој проект. Our school is a project school. Потребите на наставниците за зајакнување на дигиталните вештини е во суштина и причината зошто тие се дел од овој проект на дигитални наставници. In modern education, Целта на проектот е да се нагласи професионалниот развој на наставниците, како и тоа да се помогне во развојот на платформата за е-учење и интеграција на нови дигитални содржини во таа платформа.